Јас денеска сум приморен да зборувам на еден од службените јазици и ако можам многу подобро да се изразам на мојот мајчин јазик турски. Зарем толку ли е тешко ова собрание да донесе одлука за користење на други јазици, особено при говори на седниците и на комисиите? Имаме примери од доста земји каде ова право е дозволено. Овој период ќе иницираме барање до собранието, се со цел да ја имаме можноста да се обратиме на своите мајчини јазици. Ако сме рамноправни граѓани, дајте дозволете тоа да биде можно и во собранието. Јас, колега Бејджан, да ја фрлам јадицата, ве поканувам во име на нашата коалиција и вас, и Сали Мурат, еве и Реджеп Исмаил и другите, да влезете во владата на ВМРО-ДПМНЕ и коалицијата и ова парламентарно мнозинство и сите заедно да можеме да работиме на подобрување на состојбите во државата. Во моментот можеме да понудиме едно заменичко министерско место, повелете, влезете во владата и заедно да работиме на предизвиците за кои што зборувавте сега. Гюнум Адамчам Лешмаја Олма, хакикатен мачај Лешмаја Омла, чунки джун гечер, хакикат калар. Во превод, значи не се мачи да си човек на денот, но направи се праведен, бидејќи денот поминува, но денот останува. Денот, туку биде човек на правдината, бидејќи денот поминува, туку правдината останува.